Нов полузатворен пазар во современи услови и европски стандарди денес добија штипјани. Исполнет ден кој изобилува со задоволство како за продавачите, така и за купувачите, беше денешната слика. Децидни продавачите дека досега ова е најдоброто нешто за нив, затоа што имаат поголем простор за продавање на нови тезги, а воедно се заштитени од временските услови, но има и поголем простор за купувачите да имаат можност да разгледуваат. Значи, новия пазар е петка по-слободна и тука мишериите имат слободен простор да се разминат, да кажем. Таму беше малку гужва тие два-три месеца, ама сега е добар пазар, е петка направо. Супер, тезгите е слободно, има место за робота да ја ставаме и по две тезги ни се доволни. Па ќе видиме на крај. Иначе пазарот е супер и благодарност до градоначалникот на Штип. Супер, многу сме среќни, весели денеска, расположени. Убаво оди работата, има работа, продаваме. Важно е да сме сместени, да не не врне, да не не дува. А иначе дека и да си треба да платиш, треба да си ги извршиме обврските спрема претпријатието. Штипјани кои секој петок го посетуваат пазарот велат дека денес пазаруваат во нов пазар кој е многу добар за нив, бидејќи имаат поголем простор за движење, а гужвата е растеретена. Да, убаво е, прекрасно. Немам зборови. Од најубаво. Многу благодарност до градоначалникот. Таков градоначалник нема да се роде. Баре, многу убаво, пријатно, па и музика за барак. Многу убав пазаро. Браво за градоначалникот, браво. Задоволни и купувачите и продавачите кои упатија голема благодарност до градоначалникот и сите заслужни кои вредно работеа да целиот проект изгледа вака.